Еве сме назад во студио. Денеска ќе ставиме акцент на културата и културните случувања во нашиот град. Артин фестивалот е всушност прв меѓународен натпревар по класична музика и аматерски театри во нашиот град Велес. За ова ново случување и повеќе за овој настан ќе разговараме со директорот на токму на овој фестивал Ласко Атанасов и професорот по музичко Илија Настовски, кој што е воедно и председател на одборот токму на овој настан. Добро утро и добро ни дојдовте во нашата утринска програма. Добро утро. Ја кажав и во најавата нашата тема на денешниот наш разговор. Ајде еве да кажеме која е целта на ова надпреварување или фестивал, како би го нарекле, и кога ќе се одржи и каде? Ласе. Ајде. Најнапред добро утро до сите гледачи на К1 телевизија. Целта како обично знаете како која се поставува некоја цел за некој термин или настан, треба да најнапред да се дојде до една значи здружување на млади, пред се на млади таленти кои што имат амбиција во својот живот да постигнат ете баш на ова класично надпреварување. Сега нашиот надпревар, тоест фестивал, се надеваме дека ќе прерасне во фестивал, затоа што се уште може да кажеме дека е надпревар, меѓународен надпревар, кој што обединува значи повеќе инструменти или мултиинструментален надпревар би дошол. По тоа се разликуваме од останатите надпревари. Например, еве да речеме во некој во нашава држава што се одржуваат надпревари, имаме да речеме надпревар за гудачи или надпревар за трубачи. Така, само конкретно за еден инструмент, но значи, вие сте малку поразлични. Кај нас во тоа се разликуваме, значи имаме надпревар во сите овие категории. Имаме, значи можат комотно да се пријават надпреварувачи и дувачи и гудачи, значи виолина, труба, кларинет, флейта, да не ги набројувам сите инструменти, со тоа што и членовите на жирито на надпреварот се од мешан карактер, значи имаме членови во жирито и дувачи и гудачи, значи од секој во својата професија, во зависност од тоа какви кандидати се пријавуваат на самиот надпревар. Така. И значи сакаме овој надпревар да прерасне во една традиција, значи и сите од страна што ни доаѓаат на надпреварот да се запознаат со национални квалитети на нашата држава, затоа што ни на самиот надпревар организираме и мастер класови кои што ги држат тие еминентни професори во својата област, значи и од едукативна страна учесниците ќе имаат можност да научат нешто повеќе во својата значи сфера, да речеме за ако имаме пример професор по виолина кој што ќе држи семинар или мастер клас, тоа сигурно ќе биде некое познато и име од кој што има доста искуство да може своето искуство да го пренесе на младите таленти. Така. Господине Или, јас вас ќе ве прашам, кога ќе се одржи и каде ова надпреварување? Значи, ова година ни е планирано да се одржи на 10 и 11 јуни, тоа е сабота и недела, нели за викенд, во салата Бели Мугри, тука во Велес. Значи, во тие два дена планираме да имаме надпреварувачки дел и да имаме дел како екскурзија и плюс семинари. Значи, тие семинари ќе ги, да речам, објавиме на денот на надпреварувањето. Ќе бидат слободни, значи, кажано бесплатни за учесниците. Екскурзиите ќе бидат организирани во градот и нешто планирано е да се направи екскурзија и до Стоби, како еден наш голем археолошки локалитет, нели, да видат нашите странски учесници, што изобилува Македонија и всушност какви се нели богатства имаме тука. Особено го правиме ова за подкрепување и поттикнување на културата во градот во Велес
И исто значајно е ова од културна гледна точка на Македонија, на државата. Првенствено затоа што соработуваме со доста странски држави, ќе имаме доста странски учесници, кои што се од факултети, од познати факултети, пример, имаме учесници од Бања Лука, од факултетот од Бања Лука, исто имаме и комисион или член во комисија од Бања Лука, тоа е професорката Билјана Јашич Радовановиќ, која што е еминентен професор и предава камерна музика, чембало. Ке имаме професор од Ниш, од Академијата за музика, Милена Стефановиќ, по виолина. Тројца професори од Македонската Академија за музика, еминентни професори, еден клавирист, клавиристка професорка Ана Гацева, професор Васо Ристов, трубач, и професор Страшко Темков, флейтист. Значи, сакаме сите оние учесници кои што ќе дојдат на надпреварот, покрај тие надпреварувачки денови или надпреварувачки часови, да ги речеме, да поминат часови другарување, да поминат часови во археолошки локалитети, да видат дел од културата во градот кој што ја поседува како спомен куќи, спомен костурницата, например, некои одредени постаменти или бисти или да речеме културни споменици ширум градот како што се изложени, да го видат градот воопшто, да се запознаат со градот и до година пак да ги очекуваме во поголем број да дојдат. Дека успешно ќе се реализира цел овој настан. Она што друго би сакала да ве прашаме, колку време е потребно за организација на еден ваков настан? Вие, господине Ласко, сте со долгогодишно искуство со музиката, со овакви фестивали. Вие бевте и директор на фестивалот Доирана. Подоцна ќе се навратиме на тоа. Колку време ви е потребно за еден ваков настан да се изорганизира? Најмалку 6 месеци. Најмалку 6 месеци. Да, може би повеќе. Најмалку 6 месеци, да. Значи прво треба целава работа да се добро да се осмисли. Така. Место, значи самото место да се види дали тоа место е соодветно за организирање на тој настан или манифестација или фестивал или надпревар. Значи зависи што се организира. И многу енергија, многу и пред се треба да го сакате тоа што го правите. Така. Пред да го започнеме разговорот со господинот Илија, ми кажавте дека вакви слични настани ќе се одвиваат и не само во Велес, туку и во други градови низ Македонија. Ајде ете конкретно за тоа да кажеме. Значи ќе има неколку фестивали кои што нашето здружение од оваков карактер, така. Нашето здружение е организатор на фестивали од овој карактер, од овој калибар да речеме. Ќе се организира надпревар или фестивал, арт фестивал во Охрид, кој што е во склоп на здруженијето Артин, кај што членуваме, кај што сме, Лазе директор, јас председател на управниот одбор на фестивалот и воопшто на здруженијето како такво. Ќе се одржи надпревар по забавна музика, да речеме, или естрада во Охрид. Сепак нешто поразлично е во другите градови. Надпревар по камерни театри, да речеме филмска уметност, хорска уметност, ансамбли, али се во склопот на ансамблите ќе биде претежно таму организирано и ќе се организира во неколку локалитети во Охрид. Домот на културата. Домот на културата и во центарот на Охрид нешто имаме можност да направиме како презентација на учесниците, како хепенинг, да. Исто ќе се организира надпревар или арт фестивал со класика, забава и едукација во Обзор. Значи во Несебар, тоа е во Бугарија, значи нашето здружение веќе оформи и надвор од границите на Македонија фестивал, на кој што веќе за среќа имаме над 100 учесника пријавени до сега. Одлично. Таму ќе биде изорганизирано во исто Домот на културата во Обзор. Класичниот дел ќе биде представен исто како во Велес со
не класично да речеме комисија она за пијано, само пијанисти. Како што каже Значи, директорот, директорот, на различни области, на да. различни инструменти. Да, и ќе опфаќа поголем спектар на инструментариум. Така. Еве и тоа е најбитното нешто што треба да го кажеме. Кој се може да се пријави на цел овој настан кој што токму ќе се одржи во нашиот град? Значи, може... И досега колку учесници имате потврдено и како во Македонија, така и надвор од неа? Значи, можат да учествуваат сите основни, средни и академии од музички школи, нели, како школи. Исто така можат да учествуваат основни, средни училишта кои што во, да речеме, во музичкиот дел имаат музички секции, нели, работат со хорови, со оркестри, со камерни ансамблиња, да речеме, некои оделенски наставници прават овие што се камерни, да речеме, ансамбли од блок флейтисти. Така. Можат и тие да учествуваат во класичниот дел или да учествуваат во делот со ансамблова музика во класика, во таа категорија, нели. Исто, училиштата кои што имаат камерни театри или непрофесионални театри, училишни театри ги викаме. Аматерски театри. Можат да учествуваат на надпреварот и веќе имаме неколку камерни театри од Велес, претежно, најавени за нивно учество. Значи, досега практика беше во арт фестивалот Дојрана да ги имаме сите тие и ги имавме. Значи, ги организиравме, ги правевме на, нели, своевиден начин. И имаше доста пријавени учесници. Значи, имавме и странски театри, и македонски, и странски учесници од други, да речеме, ансамбли, македонски ансамбли доаѓаа, дури цели оркестри. Се надеваме дека тоа ќе го продлабочиме и во Велес. Значи, сепак е прв надпревар од ваков калибар. И сме среќни што досега веќе имаме неколку такви пријавени. Значи, самите пријави си го кажуваат своето дека надпреварот ќе биде во тоа светло донесен. Како може да се пријават сите оние кои што сакаат да бидат учесници на овој настан? На нашиот сајт, значи вебсајт им, на нашиот вебсајт може да најдат сите апликации, ги има за сите. Значи имаме два надпревари, заборави Иле и заборавивме да не смееме уствари да го заборавиме. Првиот, значи имаме два надпревари, тоа е првиот сега во април месец за удирачки инструменти се одржува на 8 април во Скопје, Art in Percussion, меѓународен е и има над 100 учесника пријавено. Тој се одржува значи следната сабота во Скопје на ФМУ, Факултет за музичка уметност. Така. Тоа е првиот значи, после ни следува овој во Велес, Art in Велес, исто надпревар, значи. Како одите по градовите, така само се надоврзува со градот. Да. Така. И потоа почнуваат фестивалите, значи два надпревари и два фестивали. Првиот фестивал е во Охрид, тоа е од 29 јуни до 5 јули и потоа во Бугарија од 24 август до 29 август. Кој се ви помага за реализација на овие случувања кои што ги споменавте? Ето да пофалиме некој. Значи, трио, да го наречам трио. Значи, јас сум председател значи, на нашето здружение за организација. Екатерина Михелькис е нашата колешка од Битола. Таа е професор, доктор по методика од Битола. Исто предава и на БАС академијата, значи во Битола за организирање на манифестации и со професорот Иле. Значи ние сме костур на организацијата. Исто имаме значи надворешни членови од други држави кои што се наши долгогодишни соработници од Москва, од Израел и од Африка, да не заборавиме, кои што веќе имаме подпишано и меморандум на соработка. Кои што веќе 2 години ни доаѓаат на нашите фестивали од Гана. Меѓутоа имаме малку проблеми сега со нели со овие визии, со иначе тоа се ансамбли кои што го поминале цел свет и дојдоа и кај нас на нашите фестивали. Може би и оваа година ќе ни дојдат. Значи... Така, токму и следното прашање ми беше тоа, освен што споменавте Вања, Лука, кои
кои други ансамбли од кои други држави ќе има учесници на ова надпреварување? Значи Србија, Босна, Значи од Словенија, околните, од Балканот сепак. Од тука, Хрватска, Косово, да, Косово секако. и Збориме за надпреварот За или Така, за надпреварот ве прашувам За- јас за конкретно овој за во Велес Велес, што ќе биде, така? да. да. Значи тие се тие држави што ги спомнав. А на фестивалите веќе ќе биде А и на нешто останатите поголемо фестивали, веќе. да, го прошируваме веќе спектарот на учесници. На Артин Охрид ќе присуствуваат од Азербејџан, од Македонија, од Србија, Бугарија, Русија, од Израел. Израел, ова година Гана Да, и Гана. очекуваме, да. И Того. и Того, Да. нели Одлично. афрички држави и најавени се од Грузија учесници. Значи се уште Ете, треба да дечињата допотврдат, ќе имаат можност за повеќе дружба. На почетокот го споменавме фестивалот Доирана. Каква блискост има овој фестивал со ова или нешто преименето е, променето е? Еве директора вие кажете него за. Значи променето е само местото. Местото, така. Само местото Всушност е станува променето. збор за истиот или сличен настан на тој. Значи одлучивме пред се со колегата, значи со Иле, одлучивме да го буквално да го префрлиме целиот настан во Велес. Затоа што размислувавме долго дека сепак е Велес може повеќе да понуди, зазема една централна положба во државата, каде што е достапна, да не речем до секој еден град, се е блиску тука, ги има сите можности, има прекрасни сали и познавајќи ги, јас низ Велес толку години имам и доста пријатели во Велес, познавајќи го, значи, велешкиот народ, мислиме, одлучивме тука да го направиме сето тоа. Значи, се е исто што било во Дојрана, само сега нема да биде Дојрана, ќе биде Art in Велес. Така. Условно е многу подобро, значи во Велес да се одржува ваков Самите тип услови. на фестивал. Со оглед на тоа дека има музичко училиште, првично. Второ, дека имаме две концертни сали кои што се прекрасни и една, да речеме, камерна концертна сала исто, што може многу да придонесе. И тоа се салата Бели Мугри, каде што ќе се одржува фестивалот. После ликовен салон, каде што имаме помошна сала, доколку има потреба за некој семинар. Имаме мала и голема сала на театар на Да, токму Велес. тоа сакав и да Значи, го новиот споменам. театар нас ни нуди Да. многу поголеми Така, можности, да. отколку било која сала во, да речеме, и во државава, а и во Дојран. Во Дојран надпреварот се одржуваше во хотел, во конгресна сала на хотел. Сепак ова е подобро. Сепак ова е концертна сала, значи концертна сала нуди многу поголеми можности за одржување. Сепак мислам дека и Велес како Велес и како град на културата, што беше, јас и бев дел од селекторите на град на културата, значи може да кажам дека Велес нуди многу големи услови за развој на музичка култура пред се, а после за останатите, нели, театарска, ликовна уметност и разни други, нели, настани, културни манифестации како такви. Така, колку имате поддршка конкретно за тоа што ете веќе го префрливте овој фестивал и надпреварување во Велес? Колку имате поддршка од општина Велес? Секако тука се библиотеката Гоце Делчев во Велес, вашето училиште на Стефан Гајдов и колку ве поддржуваат во цел овој настан, без разлика не само за овој настан и за сите оние културни настани кои што се организираат во Велес? Значи, огромна е поддршката, првично од градоначалникот магистар Славчо Чодиев, што би сакал јавно да му се заблагодарам за несебично залагање за фестивалот. Значи, само што го пративме барањето до општината, за да не претерам, ама еден ден ни беше искажано, објавено дека општината стои за овој фестивал. Значи, општината ќе биде генерален покровител на фестивалот со тоа што ни отстапува сала, значи, со инструмент и ни го отстапува музичкото училиште како училиште, да можеме ние во музичкото училиште да го организираме комплетно цел оној дел кај што треба да се развежбуваат, да се расвируваат надпреварувачите, нели, да престојуваат во денот. Друго, голема поддршка имаме исто и од салата Бели Мугри, од
нели директорот Игор Крајчев, кој што е застапник на салата, со оглед на тоа дека ќе се одржува меѓународен фестивал, дека ќе има циркулација на луѓе од други држави, нели? И исто, уште поголема, да речеме, поддршка од директорот на музичкото училиште, кој несебично се залага, па и да го расчлени нашиот фестивал, да дознаат за нас и други држави, освен тие што сме ги нели поканиле како такви. Значи, нели самото училиште има соработка со разни странски факултети, училишта средни, основни. Тој несебично се залагаше да ми рече: Иле, дај ми пропозиции, дај ми пријави, да можам јас по мејл на сите мои пријатели таму што ми се во странство да им пратам да дојдат тука. Мене ми е вика огромна чест да имам проток на луѓе, циркулација на луѓе, да не дознаат, да не видат кои сме, што сме. Така. И тоа и се случи, значи пратени се пропозиции, имаме и назад повратни информации од други земји, така да очекувањата се надевам дека ќе се исполнат. И еве за крај уште еднаш да ги поканиме сите оние кои што во моментов не гледаат, уште еднаш да кажеме кога, како и како да се пријават сите оние кои што сакаат да бидат учесници токму на овој надпревар или фестивал да не. Значи пријавувањето е во тек. Можат да се пријавуваат се до... Може да дојдат и во вашето училиште, предпоставувам, да ве најдат во училиштето, можат да се обратат кај мене лично, нели, во ОМУ Стефан Гајдов. Може да ја отворат интернет страницата што ни е на... Најлесно на Facebook, значи или само на Facebook. Да фестивали Art In и се име таму објаснето. Значи има веќе и на социјалните мрежи фан пејдж. Така да многу лесно може да ве најдат. Мене ми останува да ви се заблагодарам што ја прифативте нашата покана со целите да го промовираме овој нов настан што ќе се случи во нашиот град Велес. Ви посакувам успешна реализација и секако после ова надпреварување ве очекуваме повторно да ни дојдете да ни ги кажете импресиите кои што ќе ги доживеете. Од нашите гости да ви бидат. Одлично, така може. Можеме и од нашите гости да така, учествуваат. Уште еднаш ви благодарам. Благодарам и на вас.